Почитувани граѓани, денес сме со граѓаните на Велес. Ја посетивме Велешката чаршија и разговаравме со дуќанџиите, со занаетчиите и со сопствениците на мали бизниси. Тие досега беа заборавени од државата и служеа само за полнење на буџетот преку даноци и казни. Јакнењето и развојот на малите бизниси е приоритет во економскиот план на СДСМ. Годишната државна поддршка за развојот на малите и средните претпријатија од сегашните 150.000 евра ќе го подигнеме на 20 милиони евра и за до крајот на мандатот да изнесува 50 милиони евра годишно. Овие средства ќе бидат надополнети со надворешни кредитни линии, како на пример таа од Европската инвестициона банка, и ќе бидат доделувани во еден цел заокружен систем на поддршка кој ќе вклучува од поддршка за започнување на бизнис, поддршка за отварање на работно место, поддршка за полесен пристап до финансии, потоа создавање на мрежи и кластери, поврзување на домашни со странски претпријатија, исто така ќе има поддршка за извоз и иновации и пренос на технологии од странство. За домашните фирми да се развиваат, ќе ослободиме бизнис климата. Фирмите нема да бидат изложени на политички притисоци и да бидат заплашувани со казни. Државата на време ќе ги плаќа своите обврски према претпријатијата, а промената на законите ќе биде предвидлива и во договор со бизнис секторот. Ќе ја намалиме фирмарината за претпријатијата кои што имаат помалку од пет вработени. Отворањето на нови бизниси ќе биде поддржано од државата. Во сите поголеми општини државата ќе обезбеди деловен простор на повеќе ново создадени претпријатија бесплатно. Исто така државата ќе ги плати заедничките трошоци за одржување, за архива, за сметководство. Заинтересираните граѓани кои ќе сакаат да отворат фирма, тоа ќе може да го направат со почетен капитал од само 1 евро, но овие фирми ќе бидат видно обележани. А за подобро да се штитат правата на малите бизниси, посебно пред финансиските институции, ќе биде воведен и кредитен правобранител по урнек на земјите од Европската Унија. Нашиот план е да ги отвориме перспективите за домашните мали и средни претпријатија. Нашиот план е за живот во Македонија и нашиот план е и да заживее и оваа убава велешка чаршија.